Екстра приходот граѓаните да го пријават најдоцна до 15 март, потсетува Управата за јавни приходи. Ваквата обврска ја имаат сите оние кои имаат остварено и други приходи освен плата и пензија. И како што се приходи од закупнина, потоа приходи од авторски права, индустриска сопственост, приходи од дивиденти, учество во капитал и други видови на приходи. Лицата кои имаат приходи само од плата или пензија, немаат обврска да поднесуваат образци годишни даночни пријави. Од 1 јануари оваа година се воведува и нова процедура за пресметка и плаќање на обврските за персонален данок. Односно, пресметувањето на данокот ќе се врши со поднесување на електронска пресметка за приход и данок до Управата за јавни приходи преку новиот систем на е-персонален данок од доход. Препорачуваме секој граѓанин да се регистрира во системот на е-персонален данок на доход, за да не дојде до наредната година, кога треба да ги потврдуваат поднесените годишни даночни приходи или приманите од Управата за јавни приходи, да дојде до гужви на шалтерите на Управата за јавни приходи. Од Управата за јавни приходи очекуваат да бидат поднесени околу 76.000 пријави. Досега се доставени 19.800.